На градскиот плоштад вчера вечер во рамките на 22-то издание на традиционалниот меѓународен тамбурашки фестивал настапија познати музичари и тамбурашки оркестри од земјава и соседните држави. Нино Величковски, Наум Петрески, Виктор Димитриевски, Боби Амадеус, Ла Банда Нина Стругар, Плевља и оркестарот Табиет од Штип. Манифестацијата ја отвори градоначалникот Максим Димитриевски, истакнувајќи го значењето на фестивалот, кој со години е препознатлив белег и заштитен знак на нашиот град. Со тамбурашкиот фестивал, традиционален по ред, 22-ри пат, го отвараме Кумановското културно лето. Најпрвин сакам да им посакам топло добре дојде на сите гости во градот. Ги има од целиот Балкан, а вечерва имаме можност да ги видиме нашите пријатели од Црна Гора, од Србија и секако голем број од нив тука и во публиката, луѓе кои што настапувале во минатото. Мене ми е мило што Куманово овие денови ќе празнува и во звукот на тамбурата, но веќе утре и во звукот на трубата. Ве поканувам исто така, драги мои сограѓани, утре на Рома Труба Фест, кој што ќе биде утре и задутре. Веќе во недела ќе имаме Тумсток за најмладите и во понеделник ќе продолжиме исто така со нашиот традиционален фестивал Тумба Фест. Куманово заслужува, граѓаните на Куманово заслужуваат да уживаат, а јас ви посакувам на сите вас во овие летни жешки денови да ги разубавиме со музика, песна, оро и секако благосостојба во секој дом. Тамбурашкиот фестивал е организиран од Фондацијата за култура и спорт под покровителство на градоначалникот и Советот на општина Куманово. На сите учесници и покровители на овогодинешното издание им беа доделени благодарници, како знак на признание за нивната посветеност и поддршка кон оваа значајна културна манифестација. Инаку, пред почетокот на музичката програма, градоначалникот Димитриевски организираше прием за гостите, учесници од странство и за домашните изведувачи, а денеска во пресрет на 21-то издание на традиционалниот меѓународен фестивал Рома Труба Фест оствари средба со учесниците од францускиот музички состав, кои ќе настапат како специјални гости на втората фестивалска вечер на градскиот плоштад во Куманово.